Неодамнешниот повик на официјална Москва, Северна Македонија и Албанија да се приклучат кон Евроазиската економска унија, дел од познавачите на приликите за гласот на Америка го оценуваат како последен обид на Русија да ги спречи евроатланските интеграции на регионот. Сефер Селими, извршен директор на невладината Демокраси Лап од Скопје, вели дека овој потек на Русија е неслучајно избран после француското вето за доделување на датум за почеток на преговорите со ЕУ. Повеќе го гледам како иронично понижување кон евроатланските аспирации на овие две држави, отколку како сериозна опција која би била алтернатива за Европската Унија. Затоа, Брисел преку Европската Унија и Вашингтон преку НАТО се единствените алтернативи од кои корист ќе имат граѓаните, а не олигарците и авторитарните владатели. Селими додава дека нарушениот кредибилитет како резултат на историската грешка на францускиот претседател Макрон создава простор за западниот систем на вредности да добија реален конкурент не само од страна на Русија, туку и од Кина и Турција. Политичкиот аналитичар Петар Арсовски ваквиот потек го оценува како трик и обид на Москва да влијае врз европската интеграција на земјата. Тоа е долготрајна стратегија на Москва со минимален напад во Русија и максимален резултат тука во обид да ги измеша картите, условно речено. Инако Русија нема ниту можност, ниту интерес долготрајно да го држи овој регион надвор НАТО и ОДЕУ. Туку е ова обид за комплицирање на политичката ситуација. Но поранешниот амбасадор Исто Никовски вели дека земјава треба да го следи примерот на Србија, која преговара со Европската Унија, а во меѓувреме склучи и договор за трговија со Евроазиската економска унија. Македонија не покажува никаков интерес за некоја соработка со Евроазиската економска унија и тоа е наша грешка. Врзувањето само за една опција, како сме се ние патиле слепо за Европската унија, обично води во пораз. Македонија треба да биде членка на Европската унија, меѓутоа соработка со сите други соодветни светски фактори, организации и така натака што може да бидат наша корист треба се прави. Инако постојаниот представник во Брисел на Русија Владимир Чизов истакнал дека Северна Македонија и Албанија повеќе разбирање ќе најдат во Евроазиската економска унија отколку во ЕУ и ги повика да се приклучат во организацијата во која покрај Белорусија се и Русија, Ерменија, Казахстан и Киргистан. Од Охрид за гласот на Америка, Мики Трајковски.